Придонесете за пензиско осигурување на вработените во текстилната индустрија да бидат за сите исти, односно за нето плата до 18.000 денари да изнесуваат 5.130 денари. На овој начин има простор за зголемување на платите, но можно е да има негативни реперкусии во висината на пензиите, бидејќи пониска ќе биде основицата, изјави Ангел Димитров од текстилната индустрија. Неговите податоци покажуваат дека половина од вработените во овој сектор земаат најмалку 300 евра месечна плата. Но ако ги прашате вработените дали сакаат сега зголемување на плата од 2000 денари или сакаат да ја остане оваа плата да плаќаат плюс придонеси, мислам дека сите ќе се согласат дека подобро е сега да земат плюс 2000 денари на нето платата него да плаќаат некои придонеси што не знам кога ќе дојде до пензија како ќе биде состојбата со фондот. Инаку зголемувањето на минималната плата со државна помош не го даде посакуваниот ефект, бидејќи од 130.000 лица кои земаа нето плата во висина од 11.500 денари, само 6.000 ја искористиле оваа владина субвенција. Димитров смета дека работодавачите се плашат од засилените инспекцијски контроли веднаш по пријавувањето за државна подршка за минималецот. Според Миријана Перковска од кластерот за текстил, ваквиот начин на исплата на минималната плата е наметната од државата и не е добра за текстилната индустрија. На текстилната индустрија не е проблем да исплаќа минималната плата, туку дали е подготвена да им ги покачи платите и на непродуктивните работници. Проблемот е како да исплатиме разликата на помеѓу лошите, односно недоволно добрите работници и добрите работници. И она што значи оптеретување за работодавците е токму тој трошок. Значи мораме ние да се научиме дека добрите работници мора да се стимулираат и мора да постои разлика помеѓу добар и лош работник. Во спротивно, ние ќе намалиме и така малата продуктивност. Инаку зголемениот минималец од 200 евра започна да важи со септемвриската плата. Владата реши да ги субвенционира компаниите кои исплаќаат минималец во висина до 2000 денари по вработен која добива оваа сума. Оваа субвенција, според најавите, државата ќе ја чини 750.000 евра на месечно ниво. Но прекувремените неисплатени работни часови, старите машини и неквалификуваниот кадар остануваат болните точки на оваа индустрија.